Симболите на Битола, пред се, Пелистер и Широк сокак. Традицијата на урбана средина со епитетите град на конзулите и град на клавирите, како и богатото историско и културно наследство, прават Битола да биде посакувана туристичка дестинација. Од тие причини, туризмот мора да биде еден од носечките столбови за економскиот развој на градот, кој ќе придонесе Битола да стани економски силна општина. Покрај сите природни убавини и културно-историски обележја, покрај неограничениот потенцијал и автентичните туристички ресурси, Битола не смее да си го дозволи луксузот да ја нема на туристичката мапа на Македонија и на туристичката мапа на Балканот. Од интерес на туристичките работници на Битола, на угостителите и малите стопанственици, на занаетчиите и еснафот, но и од интерес на општината е на туризмот да му се даде многу поголема важност и улога отколку досега. Вклопувањето на манифестациите од јавен карактер и забавен од типот на Бела ноќ или организирањето на Чкембаријада, која ќе ги анимира угостителите во припрема и промоција на специјалитети, карактеристични за нашето поднебје, се само еден сегмент во збогатувањето на организираната туристичка понуда под капата на општината и битолскиот еснаф. Токму заради тоа, еден од приоритетите на нашата листа за советници од Поинаку е формирање на комисија за туризам во рамките на Советот на општина Битола. Комисијата ќе има за задача да му предложи на членовите на Советот да донесат одлука за формирање Општински туристички сојуз и туристички инспекторат, отворање на туристички инфоцентар и продавници за сувенири.